Па добро, еве да информираме јавноста, согласно програмата која што беше предвидена од страна на Совет на општина Куманово, почнувајќи од 2023 година, јавното претпријатие Чистота и зеленило во надлежност го превзема зимското одржување и на јавно-прометни површини, односно улици и патишта во прва зона, градска зона во општина Куманово. Значи, оваа година чистењето на снегот ќе биде поделено во два дела. Едниот дел ќе биде во градежниот реон, вториот дел ќе биде вон градежен реон. Вон градежен реон ќе врши чистење приватна фирма која што ја има добиено јавната набавка за расчистување на улиците по врнежи од снег, додека прва зона улиците ќе ги чисти јавното претпријатие и останува онаа програма која што во минатото јавното претпријатие работеше, а тоа е расчистување на плоштадите, тротоарите во централно градско подрачје. Јавното претпријатие во текот на минатата година, знаете дека преку Светска банка, кредит кој што го зема општина Куманово, доби дополнителна современа, модерна опрема со која што ќе има услови, капацитет, механизација да врши расчистување на снегот во централното градско подрачје и како јавно претпријатие ние дополнително имаме обезбедено и количини на сол, имаме и средство кое што беше во претходен период набавено за одмрзнување, кое што ќе биде нанесувано доколку, нормално, нели, дојде до паѓање на снег. Временските прогнози најавуваат дека снегот ќе се наближува во наредните денови. Ние како јавно претпријатие сме ставени во целосна подготовка и се надеваме дека она што ќе биде обврска на јавното претпријатие во нареден период успешно ќе ја извршиме и граѓаните нема да имаат дополнителни проблеми при паѓање на снегот. Инаку, јавното претпријатие за оваа работа има предвидено од страна на општина Куманово 5 милиони денари и дополнителни 3 милиони денари за периодот од 15 ноември до 1 јануар.